Учениците од гимназиско, средно уметничко и средно стручно образование со 4-годишно трајање. Утре на 12 јуни ќе ги полагаат екстерните испити од државната матура во јунскиот испитен рок. За полагање државна матура се пријавени 19052 ученици во 97 јавни и 7 приватни средни училишта. Во Делчево за државна матура се пријавени 114 ученици, 4 за училишна и 27 за завршна матура. Задолжителниот дел на државната матура ќе се спроведе утре, а екстерниот испит по математика и странски јазик на 12 јуни со почеток во 10 часот. Полагањето ќе го следат наблюдувачи и тестатори од други училишта и од Државниот испитен центар. Директорот на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицу им посака успех на учениците што ќе полагаат утре матура, со надеж дека ќе го покажат стекнатото знаење во 4-годишното средно образование. Утре, со почеток од 10 часот, полага македонски јазик и литература, екстерен дел, а потоа во вторник, на 12-ти полагаат математика и странски јазик, екстерен дел. Во моментов, и она што ги имаме како евиденција, пријавени за државна матура 114 ученици, за училишна матура вкупно 4 ученици, завршен испит 27 ученици. Како што напомна пред малку и уште еднаш, да спомнам дека започнува во 10 часот од полагањето. Еде, и ова може да искористам како апел на ученици да бидат во 9:30 овде, за да можат благовремено да се сместат и да започне на време матурата, бидејќи матурата е организирана од страна на Државниот испитен центар. Ние сме само како помош, додека самата матура се организирана од државно ниво. Би сакал на учениците да им посакам среќа, а повеќе знаење, бидејќи тоа составен дел на она што 4 години го работеа, сега да го кажат во вистинска смисла на зборот како вредност. Годинава за прв пат материјалите ќе се дистрибуираат 2 до 3 часа пред полагањето за да биде загарантирана тајноста на испитите. Прелиминарните резултати од екстерните испити од јунскиот испитен рок на државната матура ќе бидат објавени најдоцна до 12 јули 2012 година. Кандидатите кои сметаат дека не се правилно вреднувани ќе имаат право на приговор.